Универзитетот Гоце Делчев продолжува со европските проекти и со работката со институции од европските држави во насока на подобрување на дел од областите во кои што живееме во нашата држава. Екологијата во Европа е на едно високо ниво во агендата на она што го работат и високообразовните институции и општините, локалните самоуправи, самите држави, а оде во Македонија со проектите кои што ги реализира и УГД се наоѓа во една таква ситуација. Потврда за тоа е најновиот проект кој што е во почетната фаза, два месеци само имаме проект кој што е поврзан со екологијата и е наречен кратко биоотпад. Дијана Насева, магистр Дијана Насева е дел од тимот од УГД кој што го проведува проектот и ќе не запознае со сите тие активности кои што ги има и што се целите на овој проект. Иако многу се говори за екологијата и заштитата на животната средина во Македонија, никош не е на одмет да се говори и да се работи и повеќе. Дијана, зашто станува збор во почетна фаза, рековме проектот, што ќе се случува и дали веќе има одредени активности? Тони, здраво. Драго ми е што ќе позборуваме на темата која што е доста интересна и која што е поврзана со истражувачката, научната и научно применливата дејност на проектите кои што ги финансира Европската комисија за регионален развој и од која што Универзитетот Гоце Делчев е дел. Станува збор за проект кој што започна со работа официјално во септември оваа година. Проект кој што ќе трае 24 месеци, односно 2 години. Проект кој што официјално започнува во септември, меѓутоа предходно цела година и пол се вршени истражувања на темата и е дојдено до знаење дека ова може да се реализира и одобрене нормално од страна на Европската комисија и Европските фондови за регионален развој. Практично оваа програма е Интрарек програмата за Балканско-Медитеранско партнерство, значи ги вклучувам овие земји од овој регион и работи на заштита на животната средина. Практично проектот Биоотпад, како што кажува и самото негово име, ќе се занимава со истражување на органскиот отпад на територијата на неколку општини партнери во овој проект. Универзитетот Гоце Делчев е научната институција која што ќе биде дел од проектот Биоотпад. Покрај Универзитетот Гоце Делчев исто така учесник во научното истражување е технолошкиот институт од КРИТ, предводен таму од професори од КРИТ. Покрај овие две научни институции имаме уште три институции, односно општини кои што се партнери во проектот, каде што директно ќе се имплементира проектот Биоотпад. Станува збор за општина Катерини од Грција, која што е патем и партнер лидер во оваа програма. Станува збор за општина која што има добиено доста европски фондови, која што има имплементирано доста на темата биоотпад, која што доста си ја знае работата и од која што се надеваме дека останатите општини ќе научат. Исто така, партнер е општина Пробишти од Македонија и општина Јермисоја од Кипар. Сите овие три општини ќе бидат опфатени со истражувањето биоотпад, кое што ќе биде директно имплементирано од истражувачкиот тим од Универзитетот Гоце Делчев, од експертите кои што ќе бидат избрани и од тимот од КРИТ. Многу често прашуваат новинарите, најчесто кога станува збор за активности на Универзитетот Гоце Делчев, високото образование, поврзаноста со реалниот живот, со стопанството, со доброто на граѓаните. Очигледно овде токму тоа е Пробишти избран по некоја линија на присуството таму на рудник, животната средина и ловиштето, веројатно има нешто и во тоа што Пробишти како град ќе добие како бенефит од целиот овој проект, бидејќи Универзитетот Гоце Делчев практично бенефитот може да го гледа само ако види нешто подобрено во средината во која што живеат граѓаните, предпоставувам. Со оглед на повиците кои што се добиваат континуирано од Европската унија и проектите кои што се финансирани, доста се вложува во заштита на животната средина. Тие доста внимание посветуваат на оваа тема. Конкретно биоотпад ќе се занимава со менаџирање на цврстиот отпад во првата фаза кој што се добива од туристички комплекси, ресторани,
Особено интересно ќе биде неговата сепарација на отпадот и променување на значењето на тоа што е депонија. Како се искористува органскиот отпад кој што излегува не само од домакинствата, туку и од туристичките објекти. Практичната примена на сите три општини од овој проект е добивање на компостирачки единици за компостирање на биоотпад, односно на органски отпад, кој што ќе се преработува во органско ѓубриво. На тој начин, туристичките капацитети кои што практично имаат доста големо количество на органски отпад, ќе можат сами да го сепарираат, истиот ќе можат да го обработуваат и да го продаваат како органско ѓубриво. Две компостирачки единици кои што чинат доста, ќе бидат купени за сите три општини и ќе се истражува понатаму разградувањето на биолошкиот отпад и неговата потоа практична примена во земјоделието, во градинарството, во гранките во кои што ќе биде потребно ова ѓубриво. Сега, рековме, имаше веќе почетната фаза, два месеци неполни е проектот. Што до сега се случуваше и какви активности во наредниот период се планирани? Со која динамика ќе оди проектот? До сега имавме две средби. Еден инфодеј во Скопје, кој што се однесуваше на техничките карактеристики, техничките работи за тимот кој што ќе менаджира со проектот. А потоа имавме во Катерини на 24 октомври една кик-оф средба каде што ги дискутиравме овие технички детали околу единиците за компостирање, околу ангажирањето на експерти кои што ќе ги раководат овие единици, околу ангажирањето на експерти кои што ќе утврдуваат количината на отпад, разградувањето на отпадот, понатаму сепарацијата на отпадот, бидејќи во комплексите кои што ќе бидат примарна цел на истражување на овој проект, ќе имаме различен вид на отпад, па сепарацијата негова исто така ќе дојде до израз. Со тоа што преку овие туристички објекти кои што ни се примарна цел, понатаму идејата е да се информира и целокупната јавност за значењето на сепарацијата на отпадот, за значењето на неговото производство во органско ѓубриво, за значењето на депониите, дека не се такви какви што се и какви што треба да бидат спрема европската легислатива, која што вели дека, уредно кажува дека до 2020 година, навистина треба да се позанимаваме со депониите, со органскиот и со зелениот отпад, со сепарацијата на ѓубриво, за жал тоа е на многу ниско ниво во сите општини. Покрај имплементацијата во овие три општини и запознавањето најпрво на туристичките објекти, па потоа и на целокупната јавност, идејата и улогата на универзитетите овде е запознавање и на академската фела со добробитот од овој проект и на тој начин да се надеваме дека ќе се прошири и во повеќе општини, бидејќи истиот може да се преслика во сите општини во Република Македонија и во останатите држави партнери. Кои делови од Универзитетот Гоце Делчев, односно кои факултети најмногу ќе бидат вклучени во целата работа? Бидејќи станува збор за екологија, истражувањата ќе се прават, стручен кадар? Ќе ангажираме пет експерти од Универзитетот Гоце Делчев, кои што ќе се занимаваат со оваа проблематика, кои што се стручни во својата област. Најмногу помош имаме од Лабораторијата за заштита на животната средина и професорот Мираковски. И која е првичниот впечаток од средбата со Технолошкиот институт Открит? Сега говорам на нивото на Универзитет Гоце Делчев и Технолошкиот институт Открит, бидејќи овде претпоставувам ќе има и размена на искуство кои што се значени за двете институции. Ако сакаме да направиме компарација, можеме да кажеме дека навистина добро се носиме со темата и дека Универзитетот Гоце Делчев е спремен да си го одработи својот дел во проектот, како на експертска основа, така и на менаджирање на проектот во делот на имплементација на биоотпад во општината Пробиште, бидејќи ние ќе бидеме како партнери, нивна помош во реализацијата на проектот. Европската унија очигледно полага многу на животната средина, а таму треба и многу средства. Дали и со колкава сума го поддржува овој проект, како се распоредени, слушнав од разговорот дека ќе се купат директно
и ресурси кои што ќе одат во општините, сето тоа се потребни средства. Дали и колку е финансирањето, колкава е вредноста на самиот проект? Проектот, неговата вредност изнесува 1 300 000 евра, од кои што партнерите општини во проектот ќе имаат поголем дел од средствата, бидејќи таму е и основната истражувачка работа која што ќе биде дел од проектот. Околу 270 000 евра ќе добие секоја општина за купување на овие компостирачки единици, по две за секоја општина. Исто така за подготвување на возилата за транспорт на отпад, за сепарација на отпад и така натаму, значи општините ќе имаат поголем дел од средствата. Додека за останатите делови, за експертските тимови, за истражувачката работа, по 80 000 евра ќе има за научните институции, односно Универзитетот Гоце Делчев и Технолошкиот институт од КРИТ. Со тоа што обврска, институтот и Универзитетот Гоце Делчев по проектот имаат и да објават 2 до 3 меѓународни трудови во кои што ќе ги опишат истражувањата кои што се вршени, ќе ги обработат податоците до кои што се дојдени во текот на проектот. Се разбира, ние ќе го следиме проектот во целост и се надевам на почести гостувања и споделување на информации на крајот и ефектите кои што ги имаме од овој проект. Благодарам, Дијана. Секако нас ни е обврска да ја информираме јавноста за тоа што работиме, бидејќи европските фондови се крајно прецизни во тој поглед дека јавноста треба да знае каде одат тие средства, јавноста треба да има бенефит, а ние токму тоа го правиме. Ви благодарам на поканата. Благодарам.